Сребба. Значи, строго ги демантирам ваквите лаги, и тоа лаги со опашки да ги кажам, заради тоа што на лидерската средба, кога се отвараше дебатата зошто воопшто се преговара, кога еве предметите веќе поминуваат кај јавниот обвинител, мојот коментар беше од Ирена Фрчковска сум информиран, дека е логично Катица Јанева да бара да ги достави предметите заради одговорност, но веројатно и жената да си бара улеснителни мерки во истрагата, заради невлијање на сведоците, невлијање на предметите. И тоа е коментарот за да продолжиме да преговараме. За вака некој тоа така со лаги да го злоупотреби е навистина нечесно према процесот, нечесно према јавноста, то нека му е на чест на господинот Милошевски. И денеска разговараме, и утре разговараме, и во недела разговараме, и во вторник, и во среда ќе разговараме. Значи, решение треба да се најде. Иако предметите се обезбедени, тие одат под надлежност на државниот обвинител, но реков, убаво е да има закон. Законот е навистина гаранција која што ќе биде задоволителна за сите страни во процесот.